Бремените жени со симптоми на настинка мора веднаш да останат дома. Во период на засилена циркулација на вируси, вклучувајќи го и сѐ уште присутниот ковид, лекарите предупредуваат: секоја инфекција кај бремените се манифестира различно и може да предизвика различни симптоми, па затоа е важно да се внимава на секој знак на настинката. Доктор Валентина Митрова, специјалист по семејна медицина од Штип, вели дека и најлесни симптоми, болка во грлото, треска, замор или гастрични тегоби, се доволна причина бремените да се повлечат од работните места, особено ако се во колектив. Работниците треба да покажат разбирање, бремените жени да останат во домашни услови, сѐ додека не им се подобри состојбата. Иако ковид вирусот е со намален интензитет, лекарите потсетуваат дека тој понатаму е дел од сезонската слика и манифестациите се различни кај секого. Бремените жени и сите останати, значи, ако појават ваква симптоматологија, значи, во колектив каде што работат повеќе луѓе во иста просторија, оној што пак ќе пројави симптоми, совесно е и препорачливо да остане дома во домашни услови, да му се подобри здравствената состојба, да се намалат симптоматологијата, сѐ со цел да не дојде до ширење и несакани последици, затоа што не знаеме колегата или онаму каде што ќе се движиме, а од што болести можеме, за нас банална настинка, за некого може да биде понекогаш фатална. Ковид вирусот, кој што е одомаќинет, е со помал интензитет, меѓутоа и експертите кажуваат дека ќе биде меѓу нас присутен, си мутира, си ја мени. Сите таа симптоматологија кај секого различно се манифестира. Кај некои почнува со грлоболка, треска, температура, намален осет за мирис, за вкус, мускулна болка, меѓутоа е мешавина и со појава на гастрични тегоби, како болки грчеви, течни столици, налагоност, намален апетит. Лекарите и понатаму со апел до бремените жени да ги почитуваат секојдневните препораки, како да избегнуваат затворени простории, да ги мијат често рацете, да ја мијат храната, таа да биде термички преработена и да користат флаширана вода. Фатална, меѓутоа за трудниците се, така да кажам, не е една ризична, меѓутоа, така да се препорачува да ги избегнува престојот во затворени простории, значи миење, оние лични, оние секојдневни совети, значи храната да биде соодветно измиена, термички преработена, миење на раци, да консумира флаширана вода, за да ги избегне несаканите последици. Инаку сите бремени жени треба да ја сватат својата здравствена состојба сериозно, додаваат лекарите, и да ги следат нивните препораки. Останувањето дома при првите симптоми на настинка не е само лична заштита, туку и одговорност кон здравјето на бебето и околината. Само со внимателност и грижа може да се намали ризикот од сериозни последици и да се обезбеди безбедна и здрава бременост.